По дводневни тензични дебати и меѓусебни обвинувања за ветено, а неисработено, Собранието денеска ги избра новите министри и заменици министри во владата на премиерот Заев. Опозицијата два дена со свои аргументи ја напаѓаше власта за несоодветни кадри, лажни ветувања, а премиерот пак нервозно одговараше на секоја нивна критика дека шират лаги во јавноста. Каков човек Зоран Заев бара на местото министер за финансии? И кажав, човек кој што ќе игра по свирката на Зоран Заев, за да може Зоран Заев во овој период кој што му преостанува да си ги заврши оние работи, се разбира, на лично богатење и богатење на вашата врхушка. Кандидати за финансии има. Мојата намера беше лично јас да управувам со Министерство за финансии. Се случувало во многу други земји, се случувало и кај нас, зошто да не? Но еве, имавте замерка, не се чувствувате комфорни сите или било што, прифатив и предложив кандидат. Со 64 гласа за, Нина Ангеловска беше избрана за нов министер за финансии, а заклетва за министерската функција даде и министерот без ресор задолжен за домашни инвестиции, Хисен Џемаили. Министер за финансии на Република Северна Македонија, ќе вршам. И ќе го почитувам Уставот и законите на Република Северна Македонија. Совесно и одговорно и ќе го почитувам Уставот и законите на Република Северна Македонија. Изборот за новите министри беше пропратен и со низа препукувања за скандалот Рекет, но опозицијата испорача и барања за предвремени избори. Наместо конкретни одговори, мнозинството, барајќи одговорност од опозицијата за владеењето изминатите години, предизвика хаос во собраниската говорница, на што бурно реагираа пратениците од ВМРО-ДПМНЕ. Вие прво треба да се извините за 24 декември. Да дадете објаснување за смртта на Мартин Нешковски. Не, не. Не, не. Не, не, не. Татјана. Добро. Татјана Пленковиќ. Да се извините, да се извините. Пратеничко. Додека не се извините или оградите последно за 27 април од нарачателот, организаторите и извршителите, вие немате ниту кредибилитет, ниту право да анализирате нечии биографии, уште помалку да ги критикувате, а најмалку да барате предвремени избори. Претовиќ, вам ви зборам. Претовиќ, вам ви зборам. Не треба да ме молите мене. Имаме избор на влада, ако мислите да избереме влада. И задржите се на реплика на говорот на Трајко Вељановски. Мислам дека господинот Заев сега отиде во сала на влада, појдете таму, ќе ви пиши петка. На министерските позиции доаѓаат и Кирил Колемишевски како заменик министер за економија, Елизабета Наумовска како заменик министер за образование и Неџат Мехмедовиќ во заменичката позиција во Министерството за политички систем.